Земјоделците бараат одлагање на сезоната за наводнување. Иако вода низ каналите треба да потече за помалку од една недела, сепак стотици хектари во Кочанско поле се уште стојат необработени. Причина за ова, според оризарите, се тешките услови за работа. Тешко иде, многу е мокро, не бива тешка година, се најавуваат пад дожд и тешко ќе биде, не може да ги обработиме. Водостопанството сака да пушти вода, ние не сме спремани и сигурно ќе не почекат да спремаме, иначе секоја година е така, али оваа година посебно е лоша. Мачиме се тука, што да правиме, нема, мора така да е. Дождове на фана, го води тука и така ќе е. Со работа, мора да се работи, ама некако тешки услови со оризо не иде некако слабо. Дали водостопанство Брегалница ќе им излезе во пресрет на земјоделците ќе се знае во текот на наредната недела. Во меѓувреме, стотина производители на ориз се надеваат дека пред да посеат нов, ќе го продадат оризот од ланската реколта. Оризо оваа година катастрофа и стое на народот оризот дома по амбарите и ќе остане. Направија го 37 динара бел ориз, тоа го нема никаде. Лажат на нас, мислат земјоделците дека немаме ние ни компјутер ни ништо. На берзата, овака, онака и веќе 6 години оризо иде назад. Од друга година кој ќе дојдете ќе видите овој поле нема да биде посејано. Откупот на оризарите во моментов им е повеќе од важен, зашто новата сезона носи и нови трошоци. Освен за подготовка, пари требаат и за препарати, но и во овој дел земјоделците се разочарани. Едно од кило препарати е 3800 денара. И нема, тоа е и тешки, и препаратите некако се и лани што праскаваме слабо. Испаѓа се црваме по границите да си пренесеме некој препаратче, а овие нашите инспектори ние еднаш не одуваме на земјоделска аптека да само да надзрнат и да земат 2 флаши да однесат на испитување да видат има ли активна материја или ние со гола вода прскаме. По 5 пати ги прскаме јас овие ниви тука. Годинава од Калиманци е предвидено да се наводнуваат околу 10.000 хектари, од кои половината се поврачени под ориз. Сепак во моментов, спремни за наводнување и сеидба, се одвои половина од нивите во Кочанско.